Од денес учениците со и без образовни потешкотии во Основното училиште „Димитар Влахов“ во општина Штип ќе може да работат во сензорната соба опремена со реквизити и стимулативните алатки, со што и општина Штип се приклучува кон семејството на грантисти на проектот „Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран“. Еден мал исчекор во насока на вклучување на децата со попреченост во образовниот процес, да направиме услови за нив во Основното училиште „Димитар Влахов“ да се отвори практично оваа сензорна соба. Нашата заложба и тенденција е на еден символичен и стимулативен начин да ги мотивираме и останатите образовни институции да го следат овој чекор, сѐ со цел да создадеме еднакви можности за сите дечиња во нашиот град. Сензорната соба е опремена со поддршка на Фондацијата „Чекор по чекор“. Би сакала само да ги повикам и учениците и граѓаните на општина Штип да негуваат инклузијата, да ги прифатат своите и сограѓани, соученици кои што се можеби некогаш различни, но и местото им е тука, да сите заедно растеме и се развиваме. Според директорката на Основното училиште, сензорната соба има големо влијание во вклучувањето на децата со попречености во наставата. Инклузивното образование значи гледање на училиштата низ призмата на детските очи, ставање на нивните интереси во прв ред и овозможување или обезбедување на учество и учење. Ова е 15-та сензорна соба опремена преку проектот, а во Основното училиште „Димитар Влахов“ во истата се вклучени 12 деца.